Дивата депонија во село Никушта, која датира уште од 2000-та година, се чини дека уште некое време ќе остане таму. Забарем малку да ја ублажи непријатната гледка, Општина Липково пред две години најави дека ќе изгради заштитен зид. Нук помбај маск, пашкакто ковидната бадијет, пор пашкакто тюмит, дем бетуринаве, ќе андиегур кто на депонине егар на вшатин на Куштак. Нга комуна Липково спара ду витеве, кишин премтуар се до дртој ње мор рет депонис, дели сата филој ме пун депонија районале, пор дели некто моменте, ен депонимет нук ја на сконт. И овој пат од обштинските власти го велат истото. Ке ми прогадит проект кресор, јеме на фазан финале та дланја се лесен дартимит, коат пиес до та рethoj, на баста куштеве дhe стандардове те цилет парашием пор силој депониш, дhe сад до пак тем, тамбулојм ат вент че мос дукот ашту се се ка помен сот. Но за долгорочно решавање на проблемот, градоначалникот на Липково вели дека е основано и заедничко меѓуопштинско предпријатие во близина на Куманово, каде ќе се случи регионална депонија. Што ме луан дрморијан дркомунале, куда шфитуар проекти нга Униони Европијан пар мес Министрис Амбиентит Јесор, дhe пар ндртимин е фабрикес е цила до ндртот на ќететен е Куманоос, dhe në bas të ati aplikimi, komunës e Likovës ju kanë taku 2 kamiona të mëdhe që do të shërben për grumbullimin e mbeturinave. Во 2013 година екс-градоначалникот Садула Дураку најави реализирање на истиот проект, изградба на регионална депонија во Кумановско, но без некој конкретен резултат. И додека да профункционира најавената депонија, локалните мештани ќе продолжат да вдишуваат чад од горењето на секако вид на отпад и на смет.